Ова е првична наша реакција на одлуката која денеска освана на огласна табла за намалување на платите на вработените за определено време. Ние протестираме заради таа одлука, бидејќи сметаме дека, прво, во земја во која успеа да ја надмине глобалната економска криза и која постојано ни е презентирана како лидер во успешните реформи, не би требало да се случува да добиваме одлуки за намалување на платите на работниците заради економска криза во земјата. Или нешто не е во ред со она што го добиваме како информација, или нешто не е во ред со одлуката која што се образлага штуро само како потреба за намалување на личните доходи на нашите колеги, кои и без тоа се најмали во регионот, кои и без тоа се економско и социјално несигурни. Оваа одлука дополнително ќе го зголеми притисокот врз новинарите и медиумските работници, ќе ја зголеми нивната ранливост економска, социјална, политичка и професионална, ако сакате. За жал, морам да кажам дека синдикатот ССНМ постојано е информиран отпосле, информиран, но не и консултиран. Ние дадовме предлози, кога имавме можност да се сретнеме, дадовме предлози како да се надмине проблемот, а тоа да не се одрази врз оние кои ја произведуваат содржината која што потоа се продава на пазарот. За жал, нашите предлози беа игнорирани. Ние исто така не бевме информирани, дознавме од нашите синдикални представници за одлуката која беше огласена на огласна табла. За жал, мораме да констатираме дека, без оглед што ситуацијата медиумска е таква каква што е, вработените во Медиа Принт Македонија не заслужуваат дополнително намалување на платите. Не заслужуваат егзистенцијална несигурност која се навестува и со оваа одлука, бидејќи не станува збор само за намалување на плати, ако прочитавте внимателно, таму се говори за систематски и структурни промени. Тоа во кулоарите веќе се презентира како можни отпуштања. Ние сме тука да го изразиме сега овој револт, само вработените во весниците. Но ние ќе побараме и јавноста да не поддржи, и работниците од другите медиуми. Ќе побараме да не поддржат колегите, медиумските екипи, да ја заборават солидарноста со менаџментот. На крајот на денот ние сме сите новинари, денеска сме тука, утре сме таму. На сите нас се однесуваат овие одлуки и овој однос кој што, да биде иронијата поголема, се манифестира само ден пред најавената работна група која што треба да разговара за состојбата со медиумите. Ова што го гледаме сега тука на улица е состојбата со нашите новинари. И јас ве повикувам да продолжиме да го изразуваме нашиот револт, да продолжиме да бидеме обединети сите од сите редакции на крајот на денот, независно од уредувачката политика, сите работиме за плата. Ние сме професионалци, ние не сме блогери и ние мораме да бидеме за тоа соодветно економски компензирани. Јас ви благодарам што дојдовте и барам од вас да ја проширите приказната од медиумските екипи, да ја проширите приказната. Ова не е приказна само на МПМ. Ова е приказна на новинарите во Македонија. Ова нас ни се случува, преку ноќ се носат одлуки на кои немаме право на приговор. Ние имаме формално право, но тој апсолутно, тој приговор ќе заврши како и сите претходни наши обиди за разговор, за дијалог, за наоѓање на некакво решение.